почнаа со изучување на основните техники на цртање, сега се веќе млади уметници. Членовите на мултиетничкото здружение за култура Combine Art Collective денеска го одржаа последниот час кој го реализираат во рамките на ликовната секција. Она што го сработиле од ноември минатата година па досега ќе го презентираат и на изложба. Од здружението вела дека децата напредуваат и брзо ги совладуваат техниките на цртањето. Ликовната секција при мултиетничкото здружение Combine Art Collective почна да работи кон крајот на минатата година, значи месец ноември. И ова денеска последниот час за ова, да кажам, учебна година. Бројот на членови во зависност од временскиот период се зголемува и се намалува, некои се заминува, некои доаѓаат нови деца кои што сакаат да креираат. Бројот сега моментално е околу 10 ученици. Наша цел беше да ги изучиме сите сликарски техники, почнувајќи од основата, значи од моливот, јагленот, тушот, цртачките материјали, температа. И сега на крај имаме маслени улена платна. 11 годишната Јована е дел од ликовната секција уште од самиот почеток. Вели дека сликањето сака да биде нејзина професија. Истото мислење со неа го дели и 10 годишната Анастасија Симоска. Почнав од почетокот на годината. Го одбрав цртањето, бидејќи сакам да цртам. Сакам да ја неговам културата. Сакам да идам од ниво на ниво. Сакам да успеам. Имам надеж дека ќе успеам. Јас го обрав цртањето зашто имам да верувам во себе дека можам да нацртам нешто убаво и дека можам да и мислам многу сакам да бидам уметник кога ќе пораснам. Имам 10 години. Најубаво е да се работи со дечиња, вели Славчо Максимовски. Заедно со својата колешка Бадеме Спахиу, им ги пренесуваат на дечињата своите знаења и вештини и велат дека се задоволни од сработеното.